Intervjua na Radio Ilinden Melbourne. Разговараме со Александар Марковиќ и Ринго, дел од рок бендот The Backdoor Band, бенд кој најмногу внимание привлече во последно време. Актуелни се со номерата на Задна врата. Неодамна се вратија од мини турнеја од Осло, Норвешка. Зборуваме со него за музиката, за настапите и за неговата најголема љубов, гитарата. Како беше на турнејата во Осло? Какви впечатоци носите од таму? Во Осло си поминавме, значи, ново бо, нови искуства за нас. Имавме таму 4 клубски свирки. Исто настапувавме стрит перформанс. Свиревме на главното шеталиште на, како да нас, да речем се, покрај брегот, на кај каналите. Си поминавме супер, многу сме задоволни, сакаме пак да одиме. Поканети сме пак да одиме. Се случили некаква соработка со некои тамошни музичари? Имаше соработка со еден наш пријател, кој е роден во Осло. Исто тој е музичар. И сега планираме да соработуваме со него. И се така се запознахме со норвешки музичари, многу не бендисаја. Многу беа задоволни и главната цел ни беше да промовираме рокерол, класичен рокерол и... И оно што го свирите, задоволни ли сте од сработеното? Да, многу сме задоволни. Имавте ли време да се дружите со нашите во Осло, во Норвешка? Да, имавме време, се дружевме да... Направивме една приватна забава со нашите таму. Си поминавме супер. Си пеевме, си... Каква музика се слуша во Норвешка? Близко ли е со она во Македонија или има нешто вака, рок прогресив, алтернатив рок или тоа е све? Да, Скандинавија се слуша мислам популярна музика, ти е баш на блек готик метал. Ама рок и ролов е како кај нас да речам народна музика. Значи одиш во бутик и слушаш Джони Кеш, или се шеташ на Трговски и слушаш AC/DC. Одиш на тренинг и слушаш Iron Maiden. Значи, рок и ролот е доста застапен, значи го има насекаде. И обшто и самиот народ си се така опуштени, без... Релаксирани, наравно. Така. Релаксирани, да. Една од главните атракции годинава на Баскерфест во Скопје е вашиот бенд. Каде настапувате во моментот и ве радува ли дружбата со публиката? Да, ние во моментов настапуваме, значи, во Скопје, во пивница, Стар град, Пане Темов, пивница. И бевме дел од тој фестивал. И се комбинираме супер, значи, имаме доста посетеност. Значи, добри журки правиме. Подржувачи многу. Подржувачи. На она што го работите, што го свидете. Да. Исто настапуваме и во Ван Гог, во Скопје. Настапуваме и с цела Македонија. Од Охрид, Битола, Кичево, Тетово. Сега сме во Струмица за прв пат. Одлично. Да. И... Супер, супер. Многу работа, да. Многу напорно. Да. Како изгледа животот на еден млад музичар, како тебе, Александар? Епа, е малку напорно, ама по големиот дел ни е забава и нормално ширење на рок и рол. Така. Се трудиме да сме нај... Најдобри во тоа што го правиме. Значи, се трудиме да пренесиме шо поголема позитивна енергија на луѓето. Сакаме да гледаме на смеани фаци. И се трудиме да го правиме тоа што го сакаме, значи да принесиме еден рокерол дух, рокерол бренд, малце да излеземе од тие граници на слушање не глупа, туку друга музика, друга која музика... што не рок. Не рок, било која музика. Значи малце да... Јас го гледам ова како... Ај кажи ми нешто за гитарата. Што представува гитарата за тебе? За мене гитарата представува...
Знам дека не се делиш од китарата. Па можда нај верна нај најголема љубов. Прва женска. Верна прва женска и исто си јас. Си ја сакам, си ја негувам и носи многу среќа, љубов во животот и планирам цел живот да свирам. Така, значи, колку членови сте во бендот? Во бендот сме 4 членови. Пејачот, главниот вокал, ми се вика Жарко Јакимовски, тапанарот Никола Кулјушевски Ози, лид гитар Лазе Фармаковски, поздрав до бандата моја. Дечките се супер, рок и рол. Значи, не се откажуваат од сонот. Спремни се за работа, за турнеи, за све. Така, ве очекуваат уште многу работа. Македонија допрва ќе слушне за вас и се разбира светот, дај Боже. Да. Но каде се одмарате од сите овие настапи, напорни турнеи кои што ги имате сега и кога ги промовирате новите песни? Па, после сето тоа, значи, нашите слободни денови ги поминуваме Охрид. Ги поминуваме Охрид, таму си се одмараме, си уживаме, си се рехабилитираме, црпиме енергија за нови походи, нови инспирации за креирање на музика, за тексто и за све. Охрид ни е баш она прибежиште за душата. За душата, да. Што ќе им препорачате на нашите од Австралија кои што се ве слушаат? На нашите би му препорачал да слушаат рок и рол, да се позитивни, насмејани, да не се замараат многу во животот за глупи работи, да идат во Македонија што почесто, значи да не заборават. Да ве слушаат вас. Да не слушаат. Ево, ќе пробаме да организираме нека турнеја во Австралија. Здравје во иднина и видиме како ќе е. И така. Так. Да. Александар, ти благодарам. Фала ви и на вас многу, па се слушаме. Чао. 24 часа на ден. Секогаш со вас. Радио Илинден, Мелбурн.